Официјално започна бербата на трапезното грозје во Штипскиот регион. По лозијата веќе се берат сортите Мишел Палиери и Викторија, а производителите велат дека квалитетот годинава е подобар од лани. За лозарите сега најважно е грозјето да стигне на време на пазарите и да добие добра цена. По трапезното, од септември лозарите ги очекува и бербата на винските сорти Вранец и Смедеревка. Па да, почнавме пред два дена, почнавме берба на оно што е трапезно грозе од сорта Мишел Палиер и Викторија. Па за разлика од ланската година, рано е уште да кажеме кој принос ќе биде, меѓутоа за квалитетот имаме подобар квалитет од ланската година. Значи, подобро е заштитено, немаме толку врнежливи години и така да лозарството е тоа многу битна работа. Ако нема врнежливи веришта, значи ќе имаме подобар квалитет, онака треба поголема заштита. Не, бербата за трапезните грозиња е стално била во август месец, а додека за оние винските Вранец и Смедеревка почнуваме таму као од 1 септември, 1, 2, 3, 5 тука септември, почнува да се бере со тоа што визбите треба да дадат зелено светло со шеќерноста како се движи. И така. А откупната цена годинава е од 35 до 40 денари за килограм, велат производителите, а претежно го продаваат на пилјарите и купци надвор од Штип. Трапезното грозје го продаваме на пазарот во Штип и тоа исклучиво на пилјарите и за некои познати купци надвор од Штип што се, што вршат за извоз. Откупна цена е од 35 динара до 40 динара. А они нема сметка да го продаваат 80, а ние имаме сметка да го продаваме 40 со сите трошкови. Сега нека пасат пождарите, ќе гледаат што значи тоа. Значи ние со 40 динара сите трошкови ги покриваме. А они со 40 динара не може маржата да ја покријат. Треба помала цена таа да биде на пазарот, али треба и кај нас треба да биде некој динар повисока цена. Оти сега ако земеме да правиме анализа, дигнаа се сите трошкови, нафтата се подигна, цената на вештачките ѓубрива се подигна, цената на препаратите е подигната. Така да, меѓутоа, што е тоа е, мора да работи. Инаку, очекувањата се дека освен што ќе има добар квалитет на трапезното грозје, ќе има добар и на винското, кое се очекува да почне со берба веќе од септември.